е само она што ќе го дадеш. Твое е само она што ќе го дадеш. Она што ќе го оставиш. Тоа припаѓа на наследници, на синови, на ќерки. Од него нема да имаш ајде. Ама она што денеска, додека си жив, го поделиш. Дадеш за Аллахов пат. За Аллахова, за Аллахово задоволство. Било за джамија, за пат, за сиромашни, за довици. Дадеш за Аллах. Е тоа е твое. Валлахи, само тоа ќе ти остане пред тебе. Вели пејгаме со селем, ја колуни стану мали, мали, мали. Види. Човекот стално, секогаш, постојано, вели пари, пари, пари. Вахалека ми малик. А ти човеку што имаш од пари? Она што ќе го облечеш и тоа ќе се расипе. Тоа што ќе го каснеш и тоа ќе го изврлиш. Е, освен она што ќе го поделиш, е тоа ќе дојде пред тебе на судни ден. Е тоа ќе те спаси во груб. Тоа ќе те чува пред Аллах на судниот ден како доказ дека си имал вера во Аллах.